Што се буди и облаци цуд бели на небото, како некој со крст да ги дели. Долу пак лебеди со очи ко бисери сјајни лјато одат, ко охридски танц да водат. Сонце надзирка, надеж блика, а на стара клупа под бреза жолта еден старец книга држи, како молитва да е, ја стега, ја гушка, не ја пушта, и низ солзи ми вели: Чедо, земи ја, држи, носи ја и пази ја, овде е древноста наша, мириса на темјан и спокој. Радост носи мастилото внатре, злато ли е или светлина што го грее? Отвори, види, овде нема само збор, туку живот што тлее. И наеднаш ветер од југ задиве со топлина и сила, страници како крилја се отворија и како сонце да ме огреа блика. Чудна, моќна и мирисна, од мастилото и темјанот стар. Шепоти течат, древни, а живи. Некоја рака мудра и блага секоја буква ја клала да не брани, да не радува, да не грее. А бранот езерски удира и пее: Чиниш се знае, чиниш мрежа плете од чудесни зборови и мисли. И тогаш, и сега, а утре не знам. Само сакам, рече старецот тивком, оваа душа народна да живее и трае, дека таа не се дава, туку се пренесува милно. Земи ја, чедо, рече в шепот и исчезна во мигот. Чуден старец со книга чудна, ме потсеќа на некој или така ми се чини, заминува кротко, но со чекор силен, или од букот на бранот е тоа, или од зборот крилен. Сега чекорам јас со таа книга в раце, ја притискам на гради тивко. Чинам срце ми топли и препознава букви, како некогаш некој ги будел во мракот. А тој старец, со волшебно перо и збрчкана рака, тој ли направи да се чувствувам вака? Таа мудрост од тие очи, тој глас, не, не верувам јас. И ја отворам пак таа книга, како магија што се стори, и ме обзема мир тивок што збори. Во секој ред го слушам шепот негов. Чувај го словото, чедо, зашто она што ќе го зачуваш, еден ден ќе те зачува тебе. Клименте, учителе, те препознав, ти беше. И тогаш ја затворам книгата наша. Не од крај,